Проекти за унапредување на капацитетите на породилиштата низ државата ќе спроведе Министерството за здравство во соработка со Фондацијата Проект Хопе. Било одлучено најголема помош да добијат Куманово и Тетово. Ќе бидат обезбедени стандардни пакети опрема за гинеколошките и педијатриските оделенија во овие болници во вредност од над 200.000 долари. Засега Струмичката болница не влегува во проектот, но Филипче е дециден дека сликата не само што не е розева по оделенијата низ државата, гинеколошки и акушерските оделенија се соочуваат и со дефицит на лекари. Намалена е смртноста од новороденчињата од 24,4 на 17,7% во првите 6 месеци, во однос на претходната година истиот период. А државата има регионален рекорд на преживеано новороденче родено во 23-та недела. Во текот на оваа недела, претставници од Проект Хоп ќе извршат проценка на постојните капацитети на неколку родилишта низ државата, со цел зајакнување на капацитетите на овие родилишта, со посебен акцент на состојбата со опрема. Надвор од функција се родилиштата каде што нема гинеколози. Се користат во ултраитни случаи од страна на матичните гинеколози кои што порано работеле во тие родилишта. Проблемот со дефицит на кадар пак ќе се решава со подобрување и специјализација на докторите во Германија и Холандија, со таа цел да се усовршат за операции кои сѐ уште не се прават на клиниките во Македонија.